Почитувани, добар ден. Јас сум Ана Зафирова и особено сум среќна што следниве половина час имам можност да ве водам низ воведните обраќања на оваа за мене, а верувам и за сите присутни, мощна и значајна конференција. Зошто значајна? Затоа што во следните два дена сите ние се собравме овде, високи владини представници, меѓународни организации, граѓански организации и лица со лични приказни, низ дебата ќе креираме нови политики и суштински решенија кои што треба да ја намалат сиромаштијата, не само во Северна Македонија, туку и во целиот регион. Република Северна Македонија со силна волја реши да се бори со сиромаштијата, особено со детската сиромаштија. Владата неодамна имплементираше социјална реформа и таа ги дава првите резултати. Оваа реформа покажа дека со соодветна поддршка од институциите и најранливите семејства можат трајно да излезат од сиромаштија, а со тоа да го прекинеме ланецот на сиромаштија кој што се пренесува од генерација на генерација. Дека секое дете има право на еднаков старт во животот, а заборавените да станат дел од општеството. Системот е воспоставен. Борбата продолжува. Почитуван председател на владата на Република Северна Македонија, господине Зоран Заев, ве поканувам за вашето воведно обраќање. Почитуван директоре на Канцеларијата на Светска банка за Косово и Северна Македонија, Марко Мантованели, почитувана Патриција Диджовани, представник на УНИЦЕФ во Северна Македонија, почитуван декане на Филозофскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, Ратко Дуев, почитувана министерка за труд и социјална политика Мила Царовска, министер за здравство Венко Филипче, почитувани гости од пријателски земји кои што сте денес овде, почитувани учесници на конференцијата, дами и господа. Голема е честа, но и одговорноста да бидеме домакини на една ваква конференција по повод Меѓународниот ден за борба против сиромаштијата и заедно со сите вас, ценети гости, да се заложиме за ефективна социјална заштита. Велам голема е одговорноста бидејќи никој не смее да биде запоставен во заложбите за ставање крај на сиромаштијата, за обезбедување здрав живот и благосостојба, како и за инклузивен и одржлив економски раст со еднакви шанси за вработување и пристојни плати за сите. Борбата против сиромаштијата и нееднаквоста во општеството е првен приоритет на владата на Република Северна Македонија. Во таа насока е и воведувањето на политики со кои ги враќаме парите кај граѓаните. Политики со кои им помагаме на оние на кои помошта им е најпотребна и на оние кои со години беа заборавени и на маргините на општеството. Реформите во системот на социјалната заштита, кои ги спроведовме заедно со Министерството за труд и социјална политика во изминатиот период, значат достоинствен живот за илјадници наши сограѓани. Благодарејќи на посветената работа на Министерството, како никогаш досега, предходно, тоа што е направено, имаме за резултат вложување во раниот детски развој и политиките за намалување на детската сиромаштија, за да овозможиме еднаква шанса за секое дете. Минатата недела одбележавме клучно постигнување кое значи дека веќе немаме деца под 3 години сместени по големите безлични институции во државата. Навистина ми е драго што посветената работа на Министерството за труд и социјална политика успешно ја имплементираше социјалната реформа. Ова беше едно од нашите главни ветувања и среќен сум што веќе го исполнивме. Граѓаните веќе земаат социјална помош повисока во просек за 300%. Ваквиот пораст на социјална помош не се памети во нашата држава. Ја зголемивме минималната плата и уште поважно е што таа се изедначи во сите сектори. Благодарение на ова решение
50.000 работници од трудоинтензивните индустрии добиваат повисоки плати. Работиме на ново покачување на минималната плата, бидејќи нашите работнички и работници го заслужуваат тоа. Ако диалогот заврши вечерва и утре од Сабајле, веројатно и утре ќе го објавиме тоа. Имавме слух да излеземе во пресред и на 11.000 стечајци кои со години по улиците ја бараа својата правда и долго време беа оставени без никаков надомест. Со новото законско решение бројката ќе стигне до 12.000 стечајци. Даваме шанса и на постарите, кои што станале без стаж за пензионирање. Ако граделе нашето општество, оставиле се што денеска ние имаме на располагање. И за нив ја воведовме државната социјална пензија. Продолжуваме посветено да го градиме и унапредуваме концептот за развој на едно, еднакво и праведно општество за сите. Само преку почитувањето, солидарноста и неправењето разлика меѓу луѓето, може да создадеме подобро општество во кое секој е ремноправен и подеднакво придонесува. И така обединети, ќе кориме кон НАТО и Европската Унија како единствена перспектива за демократски и економски просперитет. Почитувани, верувам дека наредните два дена имате плодна дискусија со многу идеи за унапредување на подршката на најранливите во нашите општества и продлабочување на регионалната соработка во таа насок. Можеме многу да научиме едни од други. Одлучно и посветено остануваме на определбите за унапредување на условите за живот и развој на сите наши граѓанки и граѓани, како и за создавање средина за достоинствено социјално и општествено вклучување, базирано на принципите на еднаквост и недискриминација. Ви посакувам на сите успешна конференција. Благодарам. Благодарам многу, премиере. А сега ја поканувам министерката за труд и социјална политика, госпоѓа Мила Царовска, која што целосно се вложи за оваа реформа денеска веќе да биде имплементирана. Повелете. Почитуван председател на владата, Зоран Заев, почитувани министри, колеги, почитувана Патриција, почитуван Марко, почитувани пратеници, почитувани присутни. Председателе, јас и вие пред 4 години им ветивме на граѓаните дека кога имаме можност да ги водиме институциите, нема да се срамиме во очи да им погледнеме на најсиромашните. И денеска сме навистина горди на чекорите кои што заедно ги правиме за да ова наше општество го направиме општество на благосостојба. Последните две години направивме социјална реформа која што го менува начинот на кој што се грижиме за најсиромашните. И поставуваме нов стандард од кој што нема назад. Денес повеќе од 30.000 домакинства добиваат гарантиран приход и повеќе од 22.000 деца добиваат детски додаток. Вложуваме најмногу во децата, затоа што сиромаштијата не смее да се пренесува од генерација на генерација. И главна цел на оваа реформа не е само повеќе пари. Главна цел на оваа реформа е инвестиција во луѓето и темелни обштествени промени. Јас морам да ги спомена министерот за здравство и министерот за образование и да им се заблагодарам што сте партнери на овој пат кон обштествена благосостојба во нашата држава. Денес сум срекна што исто така сите регионални професори и истражувачи во социјалната политика се со нас. Денес сите може да кажеме дека социјалните реформи во овој регион, инвестициите во луѓето, не се само илузија. Ние покажавме како држава дека ваквите политики може да се спроведуваат во пракса и да даваат резултати. На крајот ќе завршам со една порака која што ми ја упати возрастна жена завчера во Штип, која што по возраст може да ми биде и баба. Додека ние дебатираме како да ја подобриме благосостојбата, како да ја зголемиме минималната плата, што се сме направиле, таа ме прекине и рече, знаете што, деца? Јас живеев во општество на семена благосостојба, но сите ние се срамиме 30 години за да зборуваме за ваквиот тип на благосостојба. Епа, ајде целосно да се посветиме како регион
да искористиме енергијата што денес ја имаме и искуствата кои што овој регион ги има и да заеднички создадеме држави на благосостојба на кои што сите заедно ќе бидеме горди. Ви благодарам. А сега го поканувам господин Марко Мантованели, директор на Канцеларијата на Светска банка во Косово и Северна Македонија, силни поддржувачи на процесот на реформи за борба против сиромаштијата. Повелете. Добар ден. Dear Prime Minister Zaev, Minister Saroska, Minister Ademi, Minister Filipse, Excellencies, ladies and gentlemen, guests from the region, thank you for this invitation. It's always a pleasure for me to come and talk about inclusion, poverty reduction, poverty elimination, inclusion, and equity, particularly at the time when we are marking International Day for the Eradication of Poverty on the 17th of October. This year's theme is Acting Together to Empower Children, their families and communities to end poverty. And I think we can all agree that is an important goal in this room and outside this room. Poverty is such a multidimensional phenomenon that cannot be tackled with one single measure. Actually, I think it's on the shoulder of government representatives to think about an integrated approach to development that has poverty eradication and access to economic opportunities to all at its core. The good news from the Western Balkans is that, particularly after 2008, the big crisis, there have been progress in poverty reduction. And Macedonia also led the way in this area. The share of the population that lives, this is what we measure at the World Bank, with less than $5.50 per day has fallen in the Western Balkans. And it's around 21.6% in 2018 compared to 28.4% in 2013. So these are positive news. Growth, job creations have helped achieve this. However, when we look at household surveys or surveys where we go and ask questions about life satisfaction, the picture is a little less pretty. It looks like the perception of citizens in the Western Balkans is that there's still a long way to go. And I think they're right to expect that. The gap with more advanced economies is still large. And poverty levels, although declining, are still high by any standards. So if the Western Balkans, if North Macedonia wants to reach high income status, it will have to, on one side, eradicate extreme poverty. But on the other hand, deal with what is the most intractable, I think, problem, in my opinion, in the Western Balkans when we talk about poverty, which is vulnerability. It's the large share of the population that remains subject to a macro crisis, an economic crisis, a weather crisis, a health crisis, to drop below poverty. And that explains why people, when one thing is to look at statistics, one thing is to ask real people. We need to fight to decrease that level of vulnerability. It's of critical importance. And when I talk about vulnerability, since the theme of the Poverty Eradication Day is children, I must say that agenda goes all through, and maybe primarily through children. One in three children in North Macedonia is subject to poverty or risk of being poor. Many are vulnerable. And so we need to take away that worry from this family. What is the recipe? Well, it's easy to talk about recipes in these conferences. The reality is how to implement them. But we keep talking about, on one side, supporting economic growth models that create
more and better jobs. That, of course, is an easy recipe. The Western Balkans is particularly important, and that agenda you heard me in other forum goes through the productivity agenda. We need to unleash the power of the whole economy to create more and better jobs by increasing productivity. But the second and very important agenda, without which the first one cannot happen, is human capital, it's people. And we want and we continue to put emphasis on the importance in the Western Balkans to invest in people. Invest in people throughout their life cycle, so start early. Early childhood development is proven to have an impact throughout the life. So if we want to ultimately affect productivity and the economy, we need to invest in children at a very young age. But also throughout the life cycle, basic education that produces the right skills, transition to university, university to job transitions, etc. And that's what we call creation of human capital. The other aspect, very important, is protecting human capital. It's what I was mentioning before about vulnerability. How to protect families, households, individuals from falling into a crisis because of external events. That is where I believe the agenda that we are discussing today is very, very important. Is to create social protection systems that are not only geared to social protection, transfer some funds to whoever needs them, but they are transformative. They're modern in the sense they touch upon all aspects of social protections, help people deal with crisis, find job, improve productivity, protect health and education throughout their life cycle. It's a comprehensive approach to social assistance. Of course, we are the World Bank. You cannot afford systems of this magnitude from one day to the other. They need to be built. That's why we are particularly proud to work here in North Macedonia in trying to target social assistance as much as possible on the most vulnerable and expand the benefits for the most vulnerable. So we want to avoid scarce public resources to go to those who don't need it. Let's target and expand the benefits for these people. These are the people that need it the most. These are the people that need it to cope with crisis. The time to do it is when the economy grows. To reorient social assistance, because when there is a crisis and we are looking with concern at what is happening with trade wars, what's happening with Brexit, and the implication they can have in the Western Balkans, when you are in the middle of an economic crisis, it's really hard to switch. Let's remind ourselves that after 2008, 5% of households in Montenegro dropped below the poverty line, and 4% I believe in Serbia. Macedonia managed to stay above a bit because it had some fiscal space for that. So the time to reorient your systems is now and not in the middle of a crisis. With that, I'll conclude by thanking again for this invitation, and I wish everyone a very fruitful discussion on this very important topic. Thank you very much. Благодариме многу господине Мантонели. А сега би сакала да ја поканам госпоѓа Патриција Диџовани, представничка на УНИЦЕФ во Република Северна Македонија, еден од силните партнери во реализирање на овие реформи. Повелете. Thank you everyone. Prime Minister Zaev, Minister Zarovska, colleagues, friends, members of the press. Child poverty is a growing concern in today's world. It affects not only individual children and families, stunting their well-being and development, but also has an enormous impact on sustainable economics and social development. It is pervasive. In every country in our Western Balkans region, children are more likely to be poor than adults. And some children are more likely to be poor than others. Particularly children with disabilities, children from larger families, and those in remote rural areas.
The conditions in which children live directly affect their brain and physical development. And ultimately their future capabilities and opportunities in adult life. Scientific evidence has shown that children in lower income families have worse cognitive, behavioral, and health outcomes than because they are poor, in part because they are poorer, but also because of the lack of financial resources within the family, and this affects maternal mental health, parenting, and overall home environment. And these in turn impact on the children themselves. For example, data from this country shows us that compared to those living in wealthy households, children who live in poverty are more likely to be short for their age in that they are stunted. Poverty also creates and widens achievement gaps. Children living in poverty are less likely to attend preschool and secondary school compared to their peers living in wealthy households. Poverty can also harm children through negative effects it has on their families. Again, in this country, parents from poorer households are more likely to use severe physical violence than those in the richest families, and girls living in poverty are more likely to be married before their 18th birthday than those from well-off families. These effects are stronger when children experience long-term poverty, and these harmful consequences persist throughout individual lives, echoing through societies, economies, and future generations. This is why many governments recognise the importance of investing in children and in measures to prevent, manage, and overcome the poverty that threatens their well-being. Of course, this is not easy. We know this. UNICEF works with all governments in this region to shield children from the harmful effects of poverty and deprivation. Over the next 2 days, you'll be discussing what works and what shows potential. But I would like to point out 3 areas. Firstly, investing in early childhood development is a cost-effective way to boost shared prosperity, promote inclusive economic growth, expand equal opportunity, and end extreme poverty. For every $1 spent on early childhood development, the return on investment can be as high as $13. This is why in 2015, early childhood development was included in the Sustainable Development Goals, reaffirming its growing status in the global development agenda. Secondly, promoting child-sensitive social protection systems that are led by governments and integrated across sectors, including health, nutrition, and education. And I really recognise the ministers that are here in those particular departments here. And this is another positive way forward. It's important to acknowledge that while there has been an increase in social protection to meet the needs of children in the region, too many are still being left behind. Many governments are cutting their spending on social protection, and on average, only around 10% of social protection expenditure in the region goes to child and family benefits. Thirdly, very recently, the European Parliament has called for a European Child Guarantee. This innovative approach proposes access to free healthcare, education, childcare, decent housing and adequate nutrition for children living in poverty, with priorities to the most vulnerable. We look forward to seeing how the Child Guarantee can make a positive change. Ladies and gentlemen, I look forward to the exchange of ideas in the next 2 days. I ask that we gather and analyse evidence on what works, pushing to translate that evidence into concrete policies and action for every child, especially the most disadvantaged. Thank you very much. Благодарим господине Диджовани. А сега би сакала да го поканам деканот на Филозофскиот факултет, Универзитет Свети Кирил и Методи, господин Ратко Дуев, кој што заедно со експертите и науката понудија решение како државата да се бори со сиромаштијата. Повелете. Благодарам. Почитуван премиер Заев, почитувана министерка Царовска, почитувани министри Адем и Филипче, ваши екселенции,
почитувани директори, колеги, дами и господа. Живееме во општество во кое за жал 460.000 лица живеат под прагот на сиромаштијата. Живееме во општество во кое близо една третина од децата до 17 години живеат во ризик од сиромаштија. Но истовремено живееме во општество во кое овие факти не се кријат, туку напротив, преку користење на најновите научни сознанија и истражувања, кон истите се приоѓа со целосна посветеност, со заснованост на политиките врз докази и со нивно континуирано еволуирање и проценување. По таа насока, дозволете да го истакнам своето задоволство, што како факултет, преку повеќе од своји институти, но особено преку истражувачките капацитети на Институтот за социјална работа и социјална политика, дадовме особен придонес во градењето и нудењето на модел за социјална реформа, која во мај оваа година беше усвоена и преточена во нови изменети законски решенија и практики во социјалната и детската заштита во државата. Почетните показатели и резултати од оваа реформа се охрабрувачки, што несомнено го потврдува фактот дека спојот меѓу науката, праксата и политиката придонесува за позитивни исходи и развојни подобрувања во општеството. Филозофскиот факултет како најстара членка на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, наредната година одбележува 100 години од своето постоење. Во текот на едновековното работење, факултетот има создадено клучни потенцијални и критички капацитети кои придонесува во градењето и развивањето на нашето демократско општество, но исто така и за создавањето и осовременувањето на социјалната држава. Дозволете да потсетам на неколку факти. Факултетот е лулкан на образованието на социјалните работници во државата. Надоградувајќи се на почетоците на средното образование за социјални работници од 1957 година, преку Вишата школа за социјална работа во 1960 година, а на 21 јуни 1984 година се формира денешниот Институт за социјална работа и социјална политика. Истиот представува клучен расадник на професионалци за потребите на центрите за социјалната работа, како и сите останати институции во системот за социјалната заштита. Институтот веднаш по осамостојувањето на државата во 1991 година почнува да ја развиваат и меѓународната димензија на социјалната работа и социјалната политика. Соработката со мисијата на Умпредеп и нивната социјална мисија, предводена од доктор Вера Мета, придонесува за клучни соработки со научници од Европа и регионот, како со професор доктор Боб Дикон, професор доктор Пол Стапс, соработки од кои ќе се изродат значајни студии и анализи за потребите од социјалната држава. Една од нив е и првата систематска студија за системот на социјална заштита во Македонија, изработена во 1997 година од страна на професор доктор Дивна Лакинска, заедно со професор доктор Боб Дикон, која ќе ги зацрта клучните правци на идниот социјален развој. Филозофскиот факултет со своите истражувачи и професори исто така придонал во создавањето на клучните стратешки документи за социјална политика и социјална заштита, како Првата национална стратегија за сиромаштија во 2001 година, која беше дел од тогашниот процес иницииран од Светската банка и Монетарниот фонд, наречен стратешки документи за намалување на сиромаштијата, потоа националната стратегија и ревидираната национална стратегија за сиромаштија и социјална исклученост 2010-2020 година и Националната програма за социјална заштита од 2011 до 2021 година и уште многу други. Пред појавата на првите национални официјални статистички показатели за состојбите на сиромаштијата, материјалната депривација и социјалната исклученост, истражувачите при институтот придонесува за првото квантитативно истражување на овие состојби во 2011 година, притоа вклучувајќи аспекти на анализи низ параметри кои не беа обработувани од други чинители, како етничката димензија на материјалната депривација, регионалните аспекти на сиромаштијата и социјалната исклученост и слично. Од понов датум за истакнување дека од академската 2019 и 2020 година Филозофскиот факултет е координатор на Централноевропската академска мрежа за социјална работа и социјална политика, која вклучува 8 универзитети од регионот и пошироко и кои започнуваат со работа во ноември 2019 година. Со организирање на првата регионална недела на социјална работа и социјална политика, што се очекува да придонесе за развој на клучни истражувања, но и млади истражувачи кои ќе развиваат регионалната димензија на оваа област. Почитувани,
Ова подсетување и ретроспектива на придонесот на Филозофскиот факултет кон градање и унапредување на социјалната држава во Македонија имаше за цел да укаже на фактот дека намалувањето на сиромаштијата, пресетнувањето на социјалните ризици и проблеми, како и поддршката на социјално раливите категории, е возможна само преку континуирано користење на учниот и истражувачкиот потенцијал и нивните сознанија во функција на нивно применување во практиката и политиката. Науката не ја врши својата обштествена функција, доколку остане на полиците на библиотеките и фиоките на политичарите. Таа мора да допре до луѓето и да понуди подостоинствено, похумано и поравноправно обштество. На крајот, само би сакал да, покрај тоа што би сакал да посакам успешна работа на сите учесници во регионална конференција, бидејќи тоа се совпаѓа и со нашата едновековна агенда дека најклучните проблеми во државата мора да се решаваат со вклучување и со научна расправа околу на сите релевантни чинители. Оној триаголник кој што кој функционира во развиените земји, нели политиката, државата, заедницата и високото образование, на тој начин дава најдобри резултати. Уште еднаш ве поздравувам, ми е многу драго затоа што и министерката, кој е еден организаторите на овој настан, е исто наш поранешен студент, така што тоа ме радува што успеавме на некој начин нашата визија да ја пренесеме и на нашите поранешни студенти. Благодарам. Благодариме, господине Дуев. Се надевам дека ентузијазмот кој што преоблада во овие воведни обраќања кои што имавме можност да ги слушнеме токму денеска, ќе биде задржан и во текот на дводневната конференција, ќе биде одлична појдовна точка за продуктивни дискусии кои што ќе се случуваат токму тука. Се надевам дека од тие дискусии и панели ќе излезат нови решенија кои што ќе дадат подобри резултати токму на веќе започнатата реформа. Ви благодарам многу за вниманието, а сега ве поканувам на кафе пауза.